contemplate my fate. Ooh. And do they know the places where we go when we gray and old? 'Cause I have been told that salvation lets their wings unfold. Oh, so when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and to feel the love is there, I'm loving angels instead. And through it, oh, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfall, wherever it may take me. I know the life won't break me when I come to call, and she won't forsake me. I'm loving angels instead. When I'm feeling weak and my pain walks down on a one-way street, I look above and I know I'll always be blessed with love. No, not be a picture. So as the feeling grows, she brings flesh to my bones. And when the love is there, I'm loving angels instead. And through it, oh, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down a waterfall, wherever it may take me. I know life won't break me when I come to call, and she won't forsake me. I'm loving angels instead. Лjubi ангелите ги лjubi бадено. Шубре, добар. Се, моле. Се немаме 100 години видено, еј. 100 години, да. 100 се направја 100 од прилика, мање више. 100 или поточно 13. Срамота е да реки човек. Одамна беше, бе. Одамна, бога ми, одамна беше и некако како си тргна живото, како си зафати после идоло, сите наваму натаму, кој песна, кој ова, кој она, кој трча и прави пусти штури, на крај 100 години ја се немаш видено. Лудница. Како си е? Како е? Добро, еве после се пријавив на Звездиве на Грант. Не ќе прва се пријавам, знаеш, оти сликам сега. Да, кој ќе оди сега, нели го поминавме тоа со идол, тоа е млавет. Третирање, Тоа е млавет. Знаеш. И ама мајка ми ме натера, пријави се, нели си доов од Белгија. И викам, па ајде, шо да се пријавам да пробам. Видов таму дека има многу ова народњаци пеат, знаеш. Грандов, потоа е познат, да. Сега ја пеаме некој друг стил на музика, што баш не е толку популарен таму. Ама видов имаше дечки предходно, не го следев ја Грандов, ама имаше дечки што пеат. Имаше, да. Поп музика, рок, тие, оно и Исар пееше рок и некои такви. Има, да, има. Овој нашиот Александар. Да. Викам, па чимо и они се пријавиле да пробам и јас, знаеш. Да, и убаво излезе на крај, второ место, и на идолот второ, полове второ, вече до второ, да. И тоа е, брат, че ќе преш. И сега е со работа, значи има свирки, има настапи, па ќе има кај ќе тераме. Добро, не те фаќаше вака некоја мрза, некоја, шо викат поново, анксиозност. Некоја не те фаќаше за помина ни шоуто, знаеш какви она беа, какви хаоси беа, тој сега са па истото да го терам. Ај можда поарно ќе биде. Але го, знаеш шо, го направив тоа првенствено ради промоција. Сега се вратив од Белгија, работев келнер таму.
Не ми се свија, мислам, без навреда за келнериве, ама не сум ја келнер. Да, не се пронаоѓа. Не знам кој учини и чаши имам скршено, додека носев таа таму, лом ја направен. Знаеш, не ме бива. Се вратив тука и сега треба да работиш нешто, знаеш. А музика ми е, не знам, си ја сака музиката, сака да си пеам, знаеш. Ако можеш да го правиш тоа што го сакаш, оти да не. И затоа повеќе решив да се пријавам ради промоција, да некако да тргнам со мојава кариера, знаеш, со настапи, со песни, еве, па ќе видиме што ќе излезе. Абе ќе брат ќе излези, мора да излези, сакало, некело, кај ќе оди. Па ќе видиме, знаеш, оваа со идолот наш што ни се деси, исто имаше огромен интерес, ти текнува тоа, знаеш. Значи ние не можевме на кафе да излеземе, да нема 100 луѓе тука да се сликаат, да. Ти хаос невиден беше. Ама гледаш тоа заврши, тоа некако нигде не отидовме ние. Така. Пробавме да правиме нешто, ама не излезе ништо од тоа. Така, особено тоа што се затвори телевизијата. Телевизијата се затвори, нели потпишавме договори со нова продукција, требаше да има, ништо не излезе ни од тоа. Знаеш, и малце скептично влегов у оваа приказна со Грандов. Не поради самото такмичење, туку поради тоа што ќе биде после тоа, знаеш. Тоа е. Значи, многу побитно ти е тоа, знаеш. Ќе видиме, еве, се трудиме да направиме нешто, па ќе видиме крајниот резултат како ќе излезе. Битно пркна работата, па почна луѓето, ете го Па Мики. има, да. Ете го Мики од Идол, сега не знаеш дали од Идол те или од гледав 200 грам да Идол, ќе види. Па добив многу пораки такви, те гледавме уште на Идолот, навивавме за тебе, знаеш, луѓето се сеќаваат, тие повозрастните. Да, бе, памтат. Овие помаливе, нели, сега уште не ме знаат кој сум, ама ме запознаа со Грандов. Јако, мене ми е смешно кога ми речат ете го дечкото од TikTok сега. Од TikTok? Едно време беше дечкото од Идол, сега дечкото од TikTok, ете го, или Роки нешто правев таму, се зафркавав едно време и слушаш оддалеку Роки. Игаш, уште брат, немаме една година, две со то Роки снимено. Ти гледав идејата, баш се интересни, баш оние што ги правиш, што ги снимаш. Да, си зборам. Да, доста интересни се. Абе брат, секако зборам. Знаеш, секако муабетот некој Барем не да го се прави. снимаш, Да бе, никој не го прави муабетот, јас сакам да го правам. И пак се некои теми што секој дневиени си или што нешто никој не го зборам, си викам што секако никој не го збора, секако зборам, дај да го зборам барем да се нема снима. врска, има луѓе што зборуваат, што се снимаат, ама треба да најдеш онаа начинот за да бидеш интересен, да ги привлечеш луѓе, знаеш. Да, да ти кажам, реално првите такви ги направив кома на короната, 2020 се вика првото видео, баш ко помина нова година, 2020. Оти беше веќе еден период без свирки, без ова, без она, и си велиш, уствари 21-ва колко влеговме, тоаш направив за 2020 да ме ретроспектива. И да немаше свирки, немаше ова со короната. И после тоа снимив уште едно-две видео дека луѓето го реагираат на муабето, иако ништо нити сум мислел дека сум смешен во животот или нешто. Чисто да седнам да го кажам нешто. И видов дека е интересно, дека му интересно на луѓето, само што нема време, зафатен со музики со осони, ко почна телевизијата, дај да правиме од тие. Ајде бе, реков шо, камерата, шак снимаш. Одлично. Да бе, да си Божи. Јако што видов, имаш одлични реакции на видеото, така. Има, фала Богу. Нека се здрави и живи луѓето, за мерак. Са имаме и бурни реакции некои, зависи кај ќе го погоди темата, ама... Па добро, са, не можеш сите да ги задоволиш, знаеш, да ги насмееш. Не ни сакам да ти кажем искрено, не мора сите задоволни да се. Да. Кажи ми, брат, ствари, ај музиката на страна, Ајвар направи година. Не, немам направен уште. Не? Немам направен. Кој ќе лупи се тоа? Се мешаш таму во тие Ајварите? Абе, не сакам ја, ама ме тераат, знаеш. Дај бе, Фани, помогни, мешај малце во Да, голем си ти, деме како си голем ова везно раме, и мене истото ми брат. Ама има... Од мал имаш рамена ти мешај, бе, ако имам рамена... Ама има сега видов, не знам ми кај ми излезе на Facebook или Instagram, има една направа, оно си ја ставаш, само меша, знаеш, моторче си пушташ, браво си меша. Убаво, да беше. Мешал се Ајвар. Сега беше на 200 грама, сакаш купи. Не, шала на страна, имаш веќе поќе побарувачка, поќе свирки излегват, поќе понуди од поќе страни, како има се, значи има после Грандов, не очекував стварно
толку прво толку добар пласма за самото шоу не очекував. Ја мислев дека да поминам некој круг таму 3-4 до 5 круга. Да те видат, да си направиш Да. рекламче. И доволно ќе ми биде, ама после вториот круг кога го поминав, имаше доста големи реакции за таа након свих овие година што ја испеав таму. Беше најгледано видео тоа за и од машките и од женските за оваа година, знаеш. И оттаму некако тргна као ја да сум као еден од фаворитите на водници, знаеш. И добро излезе на крај. Значи, второ место имав 104-105 илјади гласа, највеќе гласови од сите македонци до сега што се надпреваруваат, знаеш. Така да луѓето најверојатно им се свиѓаше тоа што го правев таму, знаеш, до тоа гласа. Ги врати на емотивна, онакво ги врати тоа, Да, што како победи, ни сега беше. ќе го Да, гласаме, сега ќе ќе го победи. гласаме. И И да па ти кажа второ место. статива. Тоа брат, ја стално така мавам, ја второ, ја тука негде. Не, нема веза и второ е, мислам, супер, јас сум супер, задоволен, шала презадоволен. Тоа што спомна сега има, значи настапи, има свирки, има побарувачка моментално. Сега уште едно песниче си леги. Па еве работиме и на тоа, ќе видиме некоја песна. Мислам нема биде една, ама ќе знаеш да прва да се извади, да се промовира таму исто. Ние потпишавме договори со Грант на 9 години. Маша. Да, така 9. Па, шо 9 Шо ко ќе 9? правиш 10 или 5 или нешто? Да, 9, девет. клај, 7,5 клај. Не знам од кај се мислам 9 години, Ако ама више, да. понесе 10, супер си. Да. И ќе се вади сега моментално. Ја планирав октомври негде да извадам, ама ќе видиме дали ќе стасаме тоа. Сакам и спот да снимам за првата моја песна. Па ќе видиме што ќе. Имаш некој соработваш со луѓе од тука или од таму имаш за првата? Абе, со повеќе, значи имам повеќе понуди сега. Мешавина. Да, имам повеќе понуди од наши композитори, продуценти и од таму, од самата Гранд продукција. Значи, ми имаат понудено и од Гранд неколку песни што не ми се баш, мислам, песните се одлични, ама не се пронаоѓаме со тие песни, знаеш. Така да они исто бараат песна за мене, за да снимам. Па ќе видиме, соработуваат исто со други продуценти од Србија, мислам дека и од Грција имаат соработка со други продуценти, така да ќе се најде Сигурно имат нешто. муавето србите, грците. Да, се они се пратува сакаат. во- да. Ние нешто тука измеѓу му бодиме очи тука. Значи понуди има, Има. работа има, само уште кај нас малце така трудно да работите, дур се направи ова, дур се направи, па дур потегни, повлечи. Па мора сам да се ангажираш, знаеш, сам да си као овдека кај нас се малце потешко, пример за разлика е бев во Србија, видов како функционираат работите, они се Машинерија. машина се, мислам, имаат продукции и се вложени доста, мислам, сериозни пари се вложени у сето тоа за песни, спотови, за маркетинг и така натаму. Кај нас се го немаме тоа, за жал. Далеку, Да, далеку. ќе треба сам да си буткаш, сам да си бркаш работа. Знам, брат, мене одамна јасно ми стана, затоа почнав све сам да правам. Имам еден пријател што вика да си се вработиш у фирмата, пример Мики, или сега фирмата Виктор, знаеш, 8 сати денеска, тоа ти е работа. Да фактички да работиш за самиот себе. Така е, така е. Така, да. Мене одамна ми стана јасно тоа, ти Да, викам и мораш сам да го бркаш. и ќе платиш и јас пошто сум од таква фамилија, татко ми не ќе одиш и ќе му платиш и ќе ти го направат, нема проблем, и ќе го платиш спотој, ќе чекаш 5 месеци и ќе ти го донесат внукати да го има снимано повеќе го направи. И сега платен ти е веќе, разбираш, ќе што да му правиш. И видов, не видов, што си викам ќе плаќам спотој, си купив опрема, зедов да се учам, сега тој процес е долг, затоа го фатив по совреме за да можам се пореат да сум малце. Ама тоа е овде, брат, мораш самиот да туркаш Мораш сам, работата. мораш. Во Македонија за жал е така, ама Славје Боже, некојаш. Абе, Може да се сменат работи, излези бе. друг, трет, ќе пркнат, може да ќе почни работата. па ќе Да се видиме. менува Ја малце. мислам дека највеќе ни требаат продукции, значи музички продукции што се
и нормално финанси, значи тие продукции да имаат финанси, спонзори или било што за да вложат у артистите, знаеш. Така. За да има песни, спотови, па музички програми, телевизии, знаеш. И то треба. Зато почнавме да правиме ние нешто Да, тука, да. запошто нема брат, кај Па нема, никој нема кај да оди. И зато сега се моли богато друштво, кој го слушна муабет од богато друштво, нека вложи малце во тие продукции, тебе малце шулова работа. Да, некој Да направиме малце, да нека врти парата, не само кај вас таму по тие круговите, нека сврти наваму малце, да снимиме нешто, направиме, да испромовираме. Нема, брат, тешка игра е ова нашата. Тешко, ама треба позитивно да се размислува. Може би се сменат Не е работи. невозможно на крајот на Не. денот, така што само си сака време кај нас. Тоа го имам приметено одамна дека што и да почнеш да правиш сака многу време за да му влезиш во положение. Мене ми текнува 2000, 2001, 2002, ја бев мал, ама тогаш македонската музика беше многу подем тие години. Кои беа тогаш Магија, Ерзана, не знам дали ти текнува. Ама имаше тоаш друго беше муабето, тоаш имаше неко ослободување од даноци од чуда и фирмите многу поќе вложваја. Ако вложиш демек некакво ослободување од данок, беше многу поинаку. Поќе му се исплаќаше на било кој да ти лупни тебе 50.000 евра, отколку да плати данок не знам колку. Така, ама и луѓето си слушаа македонска музика. Слушаја, да. Нема влијание толку од нашите соседи, без разлика дали е Бугарија, Србија. Да, добро, пресно беше разделвањето можда тогаш уште па си го ценевме малце поќе нашето. Сега веќе нашето е негде таму во 3-4 сабајле го ги спијат луѓето, тоа време се пушта наша музика. Брат, кажи ми, кога беше последната песна што направи? Која што година беше? 2003-2014, така некако? Не ми мислам дека Ја се сеќам на едно 2015. спотче со моторче. Па мислам дека таа ми беше последната со спотот со друга не допира, мислам, и заборев песна, како се викаш. Брат, чути, јас текстовите си ги заборавам, ќе ме натерат на свирка и почнувам да се дъткам нешто. 2015 беше таа песна последна, или 2016, не ми текнува, тогаш имаше оноа владата даде као субвенции, да. И тоа земавме, мислам беше. да, земавме субвенции за да направиме, мислам не избраа таму, за да направиме песна во спотот. Си ги зедам. Па не избра, па иначе од кај ќе го направи спотот, Така е, знаеш. така е, во секој Кошта случај. пари. Кошта, стварно. Луѓето не знаат уствари колку многу се вложува во приказната. Значи сега, ако не излези 24-та, 25-та, таман после 10 години мора легне едно песниче, иначе... Не, ќе морам да извадам оваа година, мислам, една барем песна. Ти викам, у план ми е октомври сега да извадам. Многу близко е октомври, мора. Знам дека е близко, ама морам да извадам. Јас од ти викам, лани планирам, уште не излезено. Ама и луѓето гледам по социјални мрежи чекаат, знаеш, ајде кога нова песна, Така кога е. нова песна. Така е, тоа е факт. Морам да извадам една, па сега како ќе помине, што ќе видим. Една да извеш, па макар што би регетон, макар да види. Не, се шалам. А што имаше нешто со Темелко ми се чини, направивте некоја преработка? Направивме да со Темелко, он е еден од моите најдобри пријатели и одличен продуцент исто. Направивме на Ја излези Ѓурѓо. Ѓурѓа, да, преге се думам која беше. Да, Ја излези Ѓурѓо. Ѓурѓа. Мислам, тоа е негов проект, Македониум се вика, он планира да направи 10 такви преработки исто со спотови. Во тој проект нели учествувам ја и тоа е едно младо и доста талентирано девојче, Јована се вика. Значи ќе видим, он работи постепено и стварно е тој голем и скап проект. Така е, што слава Богу. он сам собира финансии и си го, мислам, сам си го покрива сето тој трошок. Па ќе видиме како ќе биде. Ова Ја излезе Ѓурѓо помина добро. Спотот беше одличен, он исто го режира, се он си прави, значи продукција, режија, значи се од негова страна. Од кај ја излези Ѓурѓо, извини, вака душ сме на муа? Што ќе ја пееш?
Не да не сакаш да забеш малце, реков така, случајно. Од Фисија пеев таму, висока е се. Саш од Геда про. Ајде. Ja izlezi, Đurđo, ja izlezi, sestro, ja izlezi, Đurđo, na penđere. Како јас се ствари, ова нема врска. Aj, ja izlezi, Đurđo, na penđere. Најдов ќути. Da gi vidiš, Đurđo, da gi vidiš, sestro, da gi vidiš, Đurđo, ko mi ti te. Aj, ko mi ti te, Đurđo. Знаеш, од Сабајле како Еве јас те збунив овде. Трзам нешто љуфнав акордче и толку треба. Битно ја рековме, море човек, битно ја рековме. Не, ти кажам искрено ми е мерак што се враќа македонската музика, некако се враќа свеста, да речем македонска малце и почнуваме, макар и од народното што е нашето, почнуваме да си ги пееме нашите песни. Знаеш, сега, едно време, не дека турбофолкот уште не владе, ама едно време беше само турбофолк за да се расположи народот. Сега кога почнеш ја излези Ѓурѓо, одма почнуваат сите, одма креват раце луѓето. Да, По друго е. Да, тоа стварно ми и мене особено драго што луѓето се повеќе и повеќе реагираат на таа наша староградска музика. Оти стварно имаме најубава музика, мислам, од староградските песни ни се најубави на Балканот според мене. Значи ги имам слушнато и во Босна, и Србија, Бугарија, значи дефинитивно имаме најубава. Сите некој шмек нивни, ама нашата ни е барем според мене. Најмилозвучно е во секој случај. Кој што сака нека си мисли нашето најубаво. Да, така е. Си имаш видено во такво светло некојаш во иднина, кога ќе остариш примерот, има некои луѓе прат кариера, и го ја земат на постари години и одма префрлат на народно или прат народни албум или скрос онака менуват стил. Па, ти кажам, немам некои предрасуди за стил на музика. Имав порано, кога бев помлад. Сите на млади години имавме, јас сум рокер и не пеам друга музика, јас сум, знаеш, ама како старееш, сваќаш дека уствари... Созреваш. Созреваш, старееш, да. Сваќаш дека уствари ова е сепак еден бизнис, знаеш. И сега ти кога одиш на свирка, без разлика на настап или имаш концерт, треба да им даеш на луѓето тоа што сакаат да го чујат. Премногу мал пазар сме за ти да си одредуваш некој правец, некој стил. Така е, тоа е факт и тоа е факт што многу доцна го сваќаме обично музичарите, ама добро, секој треба помине из некоја фаза па да созре. На крајот на денот супер е ние сите што имаме желби, ама одиш таму и треба да го направиш меракот на луѓето што дојшат да те слушнат за да те испочитуваат. Да, сега тебе може тоа да не ти се свија, што пееш, ама него му се свија. Ама затоа се вика тезга, брат, иначе ако беше за твоја музика, се викаше концерт самостоен. Тоа е тоа, нема врска, брат, сите сме поминали низ такви фази, јас да ти кажам искрено како идат годините, некако се поќе се гледам. Може да нема фул народно да свртам, ама некако тој етно елемент, етно стил и некако ми идат. Да. Мило ми иди вака кога почнам нешто да правам. Па да, и се навикнува човек што каже и ти сега, еве ја лично не би отишол скрос у таа некоја турбофолк фаза, ама па би нашол некој баланс, некој компромис измеѓу нешто да се... Море не вели два пати. Милионер! Да, или може тоа да видиш. Па ти викам, треба да направиш некој компромис. Јас сум за тоа, ама треба да им го даеш на народот тоа што сака да го чуе. Не можеш да се бориш против тоа. Дефинитивно. Добро, брат, во секој случај пак ти можеш да видиш ти. Нормално, можеш да си осташ својот белег во секој. Да, можеш да ги изведеш тие песни на твој начин. Дефинитивно. Јако, брат. Кажи ми, покрај Македонија се, покрај ова Звезде Гранда,
почна да свирки да правиш и надвор од Македонија? Ти има викнато негде? Имаш нешто Србија настапчиње? Имам некои контакти, преговори што ми се јавија, значи ми се јавија за во Швајцарија, за во Берн, Италија, Германија ама до нова година сега ова календаров ми е стварно пополнет, посебно викендите. Почнав да одам со Цеца да пеам заедно на незините концерти. Машала. То сакав да те прашам следно. Да, значи почнав да одам, она ми ја прати агендата до нова година. Значи незините концерти. Сега на секој концерт ќе одам и јас. Пееме тоа незините дуети што се и пеам ја и пратечи вокали исто во исто време. Браво. Така да ќе видиме, тоа е едно искуство, мислам дека ќе биде едно добро искуство, плюс за мене, знаеш, сепак Цеца е едно од најголемите балкански звезди. Дефинитивно. Знаеш, сега да сакам да го пробам и тоа, да видам како ќе изгледа, како ќе биде сета таа приказна. Брат, супер ќе биде. Да. И Цеца стварно јас стварно се изненадив од неа, знаеш, кога она ми се падна за ментор таму. Имавме еден тастер, вртеше, вртевме тоа, не знам дали го гледаше. Не, го немам гледа. Па имаше тастер и сега ти вртат бројкиве од 1 до 8 кај што беа жирито и на кој број ќе застане, тој ти е ментор. Тебе лотаријата ти падна. Да. Ја мислев дека Џорџио ќе ми се падна, за оти најприближно стилски сме, нели, поп, рок, она. И ми се падна Цеца. И прво бев сега, Цеца, она пее друг стил на музика, знаеш, турбо, како ќе функционираме ние. Ама жената е стварно, кој ја и ти сега што си правиме мове, така можеш и со неа да правиш мове. Значи, она е... Џабе таму кај шо е. Да, она е... И стварно пријатно ми изненади. Мислам, ти сега очекуваш од Цеца дека мислам, и го знае статусот каков е. И сега очекуваш да биде да се понаша како од звезда, знаеш. Уопште не е така. Значи може се смее со неа, мислам да се нашалиш, да, знаеш, кафе да испиеш, муаве да ти даде совет исто, знаеш. Браво. Жената е супер. Баш ми е мерак. И то сакав да те прашам следно, планирав да те прашам дали настапуваш, што ти знам дека беше тука негде Битола, кај беше или на некој друг настан беше. Она имаше концерт во Битола и ми се јави, она ми рече вика, сега ще имам песна да изпееме, викам, таман работа. Таман работа. Плетваро ќе го поминам, не е проблем. И отидов, ја испеавме, она има еден дует, Кона Гран и Јабука. И испеавме, таму имаше одлични реакции. Да, супер. Да, и после тоа, имав ја во Белград некои работи, се чув со неа, седнавме на ручек. Разговаравме за, она ми рече што и да треба, ја ќе ти помогнам, тука сум, знаеш. Да. И таму се договоривме фактички да почнам да одам јас со неа на концертите. Браво. И како е, брат, пошто Цеца е дефинитивно, ајде да не речам светска, ама скоро светска звезда е, пошто стварно е популарна и времиња и милиони фанови и така натаму. Како е да настапаш со некој таков професионалец, пошто дефинитивно е некој друг степен од ова што го правиме ние тука на настап? Па сета таа организација на многу повисоко ниво. Значи, она кога настапува, се знае временски кога, шо, како. Имаме, ако настапот е у 9:00, она у 9:00 почнува да пее. Значи, си има временски, ако настапува 50 минути, она настапува 50 минути. Ако настапува 55 минути, значи до минута се знае шо како. Озвучење се носи на, мислам, најдоброто озвучење, нели, се носи таму. Музичарите се сите врвни музичари што свират со неа. Тонска се прави, си има тонци и после, мислам, она што си ги носи и така натаму. Значи, на многу високо ниво е сета таа организација од нејзина страна, знаеш. Браво. Да маниме на песна од Цеца. Ја уште ги неам научено, она ми прати репертуар од 50 на песни. Да, и сега
кога првиот настав со неа ми беше у Берлин. Сега беше на 31 август. Браво. И ама беше приватна забава некоја таму во Берлин. И не ги знам ни текстовиве, знаеш, немам пеено јас песни од Цеца. Да. И ќе ми треба малце време за тоа, јас си земав една сталка со Да, песнарка. телефонот, Да, не, телефончето таму, знаеш, и технологија. ја прашав не извикам да има проблем, не бе, вика уживај, знаеш, таман работа. Дури не си јас ги Ки гледам на имаш- свадбите, вака ги пеат со микрофоно Да, и да, телефоно, враца и тера в публика Има таму. време да се научат. А, кој шо? Јас памтам на времето имаше а моје срце пиле и не знам натаму како беше и имам слушнато, мислам знам неколку вака што сум ги слушал Таа негде. пиле, да, така и си вика Пиле се песната, викаше? Да. И мислам никогаш не сум јас слушал тој стил на музика, ама од секој сум ги почитувал тие луѓе, пошто не можеш ти да имаш милиони фанови, а да не те бива од тоа време а да не уште. знаеш што Да, да, немало тоа шаутот Така е, или нешто, така е. значи стварно мора да те бивало за да мо- си постигнал нешто такво. Да, мора да го имаш тоа што викаат американци ит факторот, знаеш. Да, дефинитивно. Кажи ми, што сакаш да направиме нешто, некој песничеко за крај, вака. Ти не знаеш ни како ќе пееш. Па не знам, ајде Дојде испити нешто. од спиење ми дојде стана. Шо е? Испоразбури од самај, да. Влегва, гледа гитарата, шо е ќе пееме? Ќе пееме ми како, шо е? Испити една песна. Јас да манам, не бе јас. испееш што Дај ти, некој шо? дует да маниме некој. Дует нешто. Што сакаш да направиме? И обично стално е без проблем, ова па скроз онака дојде работата. Ајде староградско нешто, Јовано Јованки. Може. Јо, Да не е високо. Јовано, Требаше Николче го бараме. Јованке, крај Вардарот седиш, мори бело платно белиш, бело платно белиш, душо се нагоре гледаш. Па се повторуваше? Крај Вардарот седиш, мори бело платно белиш, бело платно белиш, душо се нагоре гледаш. Јовано, Јованке, твојата мајка мори, тебе не те пушта, крај мене да дојдеш, душо, срце моје Јовано. Твојата мајка мори, тебе не те пушта, крај мене да дојдеш, душо, срце моје Јовано. Дај ракијата, дај му што ќе пие таму. Дај шо пие капаната. Во, јако е. Брат, долго време се договаравме за ова емисијата, ама ептен ми мило што најдовме време да направиме. Фала ти што ме Фала ти покани. што ми дојде. Да. Ќе се видиме пак. Пак ќе направиме, нека Обавезно. помини до Нова година ова гужвата што имаш со Цеца, Обавезно. па после тоа здрави и не да ни ја дојсиш на емисија, ќе седниме тука на шанко. Да. Тука јас ако треба ќе стојам овде, нека седи тука жената и столче ќе земеме, имаме ни таму како фотели, ќе Ќе го го клајме. И ти посвириме си српски по треба да певец, причаш. ќе ги поднаучиме малце, ќе причаме, бе, нема, nije проблем. Дали сте се сместили? Смо сме. Смосме, Тоа е муавет. Битолски, имаме ние сленг, битолски српски. Тражили сте, наđili. Наđили не постои како збор, ама ние си го кажуваме, не е проблем. Да. Фала ти, брат, што ни дојде. Фала уште еднаш што ме покани, се гледаме нареден пат. Ќе се Тука видиме, сме, да. брат. Другиот пат ќе договориме некоја вака да не бидиме, да не се Да, думаме што ќе ќе се свириме. договориме поубаво. Демек случајно ќе ги направиме, тоа Да. спремни до тука видео. Фала ти, брат. Да. Ќе се видиме, дечки, вие се надевам дека ви улабајвме малце со
особено со Јованчето на крајот, ракичето, пивцето таму, нека тргнува, нека оди работата и ајварчето. Значи ајварче со сиренце од страна за мерак. И се надевам се гледаме наредна недела. А наредна недела кој ќе види гости не знам, а ќе видиме. Поздрав и имајте убав ден.